Почитувани, со новиот ребаланс на буџетот, Социјалдемократскиот сојуз ја уништува перспективата на младите. Штетните политики на власта го поттикнуваат екзодусот на македонските граѓани. Сега предвидени се нови кратења, најмногу за оние граѓани кои допрва треба да го дадат својот придонес за државата и да ги решаваат проблемите на општеството. Како што посочивме и изминатите денови, со предлогот од СДСМ се кратат средства во образованието и образовната инфраструктура, од изградбата и реконструкцијата на студентските домови, средните и основни училишта, спортските објекти. Но сепак, најбизарно е владата да предвиди милионски средства за лубриканти, а да скрати средства од проектите за превод на книги од реномирани автори. Дури 48 милиони денари помалку се предвидени за превод на стручна литература од најдобрите светски универзитети. Студентите и научниците во Македонија, наместо да бидат во чекор со своите врсници од светот, ќе намалат можноста да бидат во тек со најмодерните откритија во својата област. Нашите врсници во минатото беа принудени да учат од книги напишани на странски јазици: српско-хрватски, бугарски, англиски и други. Со проектот на ВМРО-ДПМН им се овозможи на студентите и учениците да учат од најдобрата светска литература на својот мајчин македонски јазик. Ваквото кратење не враќа децении наназад. Значи ли тоа дека студентите повторно ќе бидат принудени да учат од литература на некои од јазиците на соседните држави? Ефектите од ваквиот однос на владата кон младите е катастрофален. Не е ни чудно што невработеноста кај младите е во пораст и изнесува повеќе од 50%. Корупцијата и укинувањето на правната држава ги брка младите надвор од Македонија. Почитувани, ВМРО-ДПМН било и ќе биде на страната на младиот човек. ВМРО-ДПМН продолжува да работи на создавање на иднина и перспектива за младиот човек, бидејќи без него ниту државата нема иднина. Во новата програма на ВМРО-ДПМН главен приоритет ставаме на потребите на средношколците, студентите, младите научници и професионалците. Фокусот ќе биде на градење успешни идни генерации, бидејќи за Македонија да победи потребна е успешна младина.